Сколиоза и кифоза се најчестите болести на рабетниот столб со кои се соочуваат децата од предшколска возраст. Последните испитувања направени во штипскиот фудбалски клуб Галос укажуваат на алармантна состојба. Од вкупно 75 прегледани деца, дури 35% од нив имаат проблеми со рабетниот столб. Статистиката збори дека беа прегледани 70 до 75 деца, од кои што 30-35% имат проблем со сколиотични проблеми. Значи, сколиотичните проблеми почесто страдат деца од 6 до 9 години, кои што од самата причина што мускулатурата на децата не е развиена добро, но и со стилот на живот, нели, за доста длги часови во школа, намалена физичка активност, тешки ранци за школа, седењето пред компјутер, телефон, лаптоп. Потребно е уште од најрана возраст да се воведат спортски активности и децата преку игра да ја усовршуваат својата моторика. Наставниците по физичко образование сметаат дека е потребно воведување на повеќе часови по овој предмет од 1 до 5 оделение, но часовите да не ги држат оделенските наставници. Тој педагог или стручно лице, да го кажам, ќе има конкретна задача во спроведување на конкретни реализирани содржини и релација кај што ќе биде задолжително во еден поквалитетен процес за откривање на раните појави на деформации и санирање на исти. Деформитетите на рабетниот столб кои се јавуваат кај децата се алармантни, а поради незастапеност на физичката активност и лошата исхрана, се поголем е бројот и на деца со прекумерна тежина.